претседателке. Почитуван министер за финансии, почитувани колеги пратеници, почитувана колешке Многу ќе ви се заблагодарам да ни се придружите, како што рековте и самите, за градот Струмица. Јас во вашата дискусија кажувавте некои статистички податоци, па јас малку статистички ќе ве потсетам. Владата на Република Македонија се што е направила за Струмица, превидејќи ќе нема многу време, од 2006 година, како што рече мојот колега Славе Гошев, вие бевте од 2002 до 2006 година пратеник, па се гледа што се сте направиле во Струмица. Ќе почнам од, не знам дали сте биле скоро во медицинскиот центар во Струмица. Пред 20 години имаше локален самодопринос, каде граѓаните одвојуваа средства за додатното крило, но кога дојде ВМРО-ДПМНЕ, се гордееме и денеска тоа што го имаме и се обновува и ќе биде пуштено во употреба. Само да ви кажам дека Владата на Република Македонија во медицинскиот центар во 2011 година има инвестирано точно 2 милиони евра. И тоа во мамографија, апарат за откривање на ракот на дојката, компјутерска томографија ЦТ, најмодерен, класична рентген дијагностика, стрес тест апарат, гастроскоп, два броја ЕХ верзија 4D, лапароскоп, машина за дишење за кома, апаратура комплет за анестезија, мобилен скен апарат и многу други апарати. Како пратеник од Струмица, кој има долга земјоделска традиција, посебно би истакнал во текот на 2011 година, буџетот предвиде 115 милиони евра субвенции за земјоделците. И плюс дополнително се издвоја уште 2 милиони евра за поддршка на производството на пиперка и патлиџан. Исто така, вашата партија во Струмица обеќаше дека ќе донесе странски инвеститори, дека ќе бидат запослени околу 2000 луѓе. И што се случи? Владата на ВМРО-ДПМНЕ со Законот за трансформација на државното земјиште и со 2 милиони и 600 денари одроби 103 декари во индустриската зона Сачево. Дали знаете кој се тоа го купи, колешки? Благодарам. Благодарам. Контрареплика.